На явените радикални протести на пензионерите од Свети Николе пропаднаа. Денеска по улиците на градот немаше ниту земјоделска механизација, ниту мотики и стапови. Се собраа едвам 50 на пензионери. Требаше да дојдат пензионери кои што беа земјоделци, пензионери со нивната механизација, но тие ми се јавија и рекоа дека се условени, не би рекол уценети, но условени, доколку дојдат на самиот протест, дека ќе им биде укината субвенцијата за тоа што се земјоделци, пензионери. Тоа е жалосно за оваа држава, на тој начин, значи, да се луѓето условуваат за да не можат да излезат да си го кажат своето мишлење. Колку отприлика таа бројка која што требаше да ви се придвижи? Таа бројка е некаде повеќе од 50 луѓе кои што имаат свој трактор и требаше да бидат тука, но ето тоа е условени се и не можат да дојдат. Ќе одиме повторно долу на влезот во Свети Николе од јужната страна од кај Штип и на тој начин, значи, нема да престанеме, но таму, значи, ќе носиме, еве рековме, и лопати, ќе носиме и вили, ќе носиме и стапови. Без оглед на неуспешниот протест, пораката од пензионерите е следна. Во случај, ако не ни одговорат, нек си стане министерката од столчето, мие ќе донесеме наш пензионер, волонтер, кој нема да зима од нас плата. Ќе биде само платено превозот. Нека чуе уште еднаш, ке ово е од Свети Николе, се јавјаме. Денешниот протест повторно ги покажа проблемите со пензионерската куповна моќ. Многу тешко. Само за лекарство не се сува, така е струја, така е вода, така е другите работи што треба да се живее, тешко се живее многу. Дали овие 3500 не се доволно? Не се доволно ти, а из 12000 ништо не се понуди, само 6000 давам само за лековите. Зашо ставам тука? Работила сам 35 години работен стаж у фабрика, здравијето ми оти дело, и сега не заслужувам ја да ми даде она седејки на столо, па да, повеќе да не заслужила. Што останува од оваа пензија што имате на пред? Многу малку останува, па и може да речам дека уопште не останува, се крпиме некако сиромашки, по наше речено. Тешко ни е многу, ама мораме да издржиме и ќе продолжиме со нашите протести. Големиот притисок, очекувањата, но и возраста, денеска продуцираа немил момент, бидејќи еден од пензионерите се онесвести, пошто мораше да интервенира и брзата помош. Дали ова ќе го види Агилер или оној таму, како го викаат, што е од Европска Катавунија. Ова е жалосно за овој македонски народ. Луѓето со 40 години створиле стаж. Јас го знам овој човек во Снитекс работеше, разбираш ли, 40 години. Со 12000 пензија е човекот. Не може да обстани. Сигурно дека нема доволно за храна. Срамота, срамота.